Книгата за деца „Мочурливци“ од словенечката авторка Барбара Симонити, чиј превод на македонски јазик го направи нашиот книжевен преведувач Дарко Спасов, ја доби овогодишната награда за најдобра детска книга на Саемот на книгата во Скопје. Наградата ја доделува Македонската асоцијација на издавачи, која ваквата практика ја реализира веќе четврта година по ред, и тоа за повеќе категории книги издадени меѓу двата саема. Во образложението за наградата стои дека изборот на жири комисијата паднал на книгата „Мочурливци. Приказни од зелената корија“, поради квалитетот на четивото и илустрациите, но уште повеќе и поради врвниот превод од словенечки на македонски јазик на Дарко Спасов. Освен тоа, пофалби добива и уредништвото од страна на издавачкиот центар „Три“, што ја прави книгата магично место за уживање во приказната, но и во богатството на македонскиот мочурливски јазик. Освен овие награди, доделени се и награда за неуспешен домашен автор, која му припадна на писателот Петар Андоновски. „Македонските книжевни класици“ на Петре М. Андреевски на издавачката куќа „Арс Ламина“ е прогласена за најдобра едиција, како и за најдобро ликовно-графички уредено издание. „Ѕвезда мрак и суштествата од Страшкоград“ од Билјана Црвенковска е победник во категоријата најкреативно издание, а електронската апликација на книга.мк на издавачкиот центар „Три“ го доби признанието за иновативност. „Карантински приказни“ на издавачката куќа „Три“ го доби признанието за поттикнување општествена одговорност, додека кампањата „Читањето е супер моќ“ на „Арс Ламина“ беше наградена со специјално признание за промотор на читачката култура. Комисијата која одлучувала за признанијата е составена од новинарот Тони Димков, писателот Иван Шопов и Наташа Атанасова од Македонската асоцијација на издавачи.